Ово утро споделуваме една љубовна приказна на Алина и незиниот дечко Македонец. Тие се запознале во Англија и ги носи патот наваму тука во Македонија во Скопје. Алина ќе ни каже како се запознаа со незиниот дечко, зошто од Украина дојде токму во Македонија, зошто можеби не отидоа на друго место да жива, дали ти се допаѓа Македонија и ќе зборуваме ета за младоста, за љубовта, за животот токму тука во Македонија. Добро утро, Алина. Добро утро. Прв пат си пред камера, мораме тоа да го кажеме. Да, прв пат. И ќе споделиш таа љубовна ваша приказна, вие сте млади, имаш само 23 години и позади камерите ми раскажа накратко дека во Англија сте се запознале со дечкото кој е македонец. Да. Дали од Скопје, дали смеем името да му го кажам? Јордан, да, од Скопје, од Скопје. Поздрав до Јордан од Скопје. Како се запознавте во Англија? Што правеше ти во Англија, што правеше Јордан? Па, јас и он дојдовме во Англија да работиме и така, многу интересна и многу долго приказна. Ајде, накратко да слушаме. Дали се знаевте од предходно, па заедно отидовте таму? Не знаевме предходно. Запознаевме во место каде живеевме заедно и така, почнавме да шетаме и после два месеци он ми кажа: ајде, одиш со мене во Македонија. И ја вака мислев. Да, мислев и се одлучив да дојдам. Зашо бе не? Зашто да не? Да, кажи ми што правевте во Англија. Зошто отидати во Англија? Јас сакав да живеем во Англија. Добив виза на 3 години и сакав така да останам, да работам, да... Така, а Јордан, да. Што правеше во Англија? Работев, ама он имав виза на 6 години, за 6 месеци само. Он имаше виза на 6 месеци? Да, на 6 месеци и така. И се одлучивте сепак да дојдете во Македонија? Да. Лесна ли беше одлуката од Англија, а со оглед на тоа што си порасната и си украинка, си живела во Украина, да дојдеш сега во трета држава, во Македонија? Па, така, не баш многу лесно, ама... Се одлучив, зашто не, имав виза на 3 години и ако нешто се случи, јас имав можност да се вратам. И така. Знаеш ли предходно нешто за Македонија, за Скопје, имаше ли слушнато за градот Скопје, како се живе? Ништо не знаев, стварно ништо не знаев. Знаев само Александр Македонски и толку. Тоа е доволно. Супер, што знаеш за Александр Македонски, одлично. Кажи ми, пред Јордан да та повека да живеете тука во Скопје, ти кажа ли каков е градот во Скопје? Ти објасни ли каде ќе дојдеш, на кое место? Сигурно не било лесно одлуката туку така веднаш од Лондон да дојдете во Скопје. Да, пред тоа он све ми раскаже, ми покаже слики на Google, негови слики што има, ми покаже, ми објасни, малце ме научи јазик, так, како се викам. Ако ќе дојдам, треба да зборам некако со мајка. Така е. И така, да, малце. Супер го зборуваш македонскиот јазик. За колку време го научи? Со оглед на тоа што ти си тука околу 2 години, ми кажеш. Околу 2 години, да, ама мислам дека научив за една година. Така, за една година. Затоа што имаше курсови по македонски јазик или вака го научи? Вака само, да. Да. Супер. Да. Јордан, значи тука ти зборувал. Да, со Јордан зборувам на англиски, не збориме на македонски. На англиски зборувате. Да. Браво. Па добро, вие сте живели во Англија и во Македонија. Дали Јордан знае на украински да зборува? Малце знае, да. Може да збори. Тука беше мајка ми, доаѓаше. Беше тука 3 месеци и он збориша со неизе на украински. Браво за Јордан. Кажи ми што правите сега ти Јордан во Македонија, односно во Скопје, како се снаѓате? Па ќе ни кажеш потоа и за животот во Украина, што правеш таму? 20 години си живела во Украина, па си дошла тука нели 2 години, 2 и пол колку и да се. Што правеш во Украина, како па таму животот? Па добро. И добар живот и јас работив и аптека. Во аптека, добро, да. Во аптека работев и сликав, меѓутоа сликав и уште работев во продавница и за алишти и па тоа во Украина зборувам. Да, во Одеса. Да, во Одеса. Да. Браво. Ти си била многу активна. Да. Фармација имаш завршено факултет во Украина? Да. И затоа си била вработена, предпоставувам, по струка во аптека, во бутик и уште фотографираш. Фотографирам. Да. Да. Тоа ти е љубов или професија? Фотографија? Да.
Љубов и сакам понатаму да ми биде и професија. Да. Кажи ме, дали сликаш во Скопје, дали фотографираш и што да. Фотографираш? Фотографирам све, свадби, фамилии, љубовни приказни. Браво. Така, све сликам, да, и ми го тоа сликам уште за бизнеси. Правам содржина за на Инстаграм. Така, браво. Да. Браво, многу, многу талентирана. Значи, од Украина ни дојде една талентирана девојка. Браво, секоја чест, Алина, а имаш само 23 години. За почит и за пофалба, дали си вработена сега во моментот во Скопје или се занимаваш со, со настаните, ева, летно време, предпоставувам, имаш повеќе работа, одиш по настани, свадби, роденден, има ли тоа? Ја уште работам од цвеќара, ама вработена сум само на 4 сати, така можам да работам, затоа што Страници не можам да работам повеќе време, затоа работам така. Аха. Да, не цел ден. Так. И така и слободно време сликам. Да. Сликаш, рековме со фотографијата. Да, да. Така. Јордан, ајде Јордан малце да го вклучиме во приказната, што прави Јордан, какви ви се плановите, живеете во Скопје, бевте ли на одмор, посетивте ли други градови, та прошата ли Јордан низ нашата Македонија? Да, малце, бевме у Струга, у Охрид и сега сакаме да одиме у Струмица, да, у други градови, знам дека е многу убаво. Охрид е многу убав град, како ти го доживеа Охрид, дали пливавте во Охрид, времето дали ти се допаѓа, градот дали ти се допаѓа? Да, многу убав. Многу така ми изгледа како Одеса и парно. Да, да, многу сакам Охрид. Значи та потсеќа на Одеса, да, што да, ти много надостига од Одеса? Ти надостига ли нешто од Украина? Да си го донесеш тука, да речеш лерала, баш ми фали од Украина. Другарките. Да, другарките, тоа мислам дека другарките. И толку, да. Толку, значи другарките и предпоставам близките, да, за роднините, пријателите. Близки и мислам дека ми фалат луѓе повеќе. Така, да. Дошле ли тука другарките? Спомена мајка ти дека ти била на посета, дали други близки, членови од семејството или другарките дошле тука во Скопје? Уште не, ама чекам да дојде една другарка. И ќе видиме дали ќе дојде, дали не. Добро, да, има време. Да. Ти си тука, секако стануваш овде во Скопје, си живеете заедно со Јордан. Да. Може би ќе напоканите на свадбата да дојдеме, па да видиме како ќе изгледа една украинско-македонска свадба. Зошто да не? Млади сте уште, уживајте во животот. Да. Прекрасна, интересна, љубовна приказна ни споделе. Да. Интересно, да, толку кој што ни дозволува времето, иноко можеме и со часови да зборуваме за тебе и за Јордан. Алина, останува да ги поздравиме нашите гледачи, да го поздравиме Јордан, од Украина да ги поздравиме, затоа што може на YouTube да не гледаат, не знам колку ќе разберат. Но разберат, сличенот јазик има слични зборови. Значи, брзо, брзо се учи и украински? Доста, доста, да. Добра. Ајде да ги поздравиме тогаш гледачите на украински. Тебе ќе ти дозволам да не одјавиш од ова интервју, да им кажеш поздрав до гледачите, поздрав до Украина. Како ќе звучи тоа? Како да кажам, поздрав на... Па поздрав на украински, како се вика. Поздрав до Украина, поздрав до близките мои, поздрав до гледачите. Всім привіт зі Скопје. Баш никако ми е чудно сега да зборам на Украина. Овака и не е многу лесно да ти кажам, не запамтив што кажам. Малце ми е зборам на македонски, одма вака на украински. Па англиски со Јордан. Англиски, да. Супер, поздрав ева на македонски, ќе научиме и украински. Ти благодарам уште една што за да направиме утрински краток разговор. Живејте во љубовта, млади сте, бидете успешни какви што сте. Па некојаш може би ќе отидам и до Украина, па да снимем и Одеса. Да, кај може. Кај што те подсеќа на Охрид. Може. Односно, Охрид те подсеќа на Одеса. Да, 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 да. Поздрав од Лина до Јордан. Поздрав.